Апсолутно не. Напротив, ние можеме да водиме кампања за зајакната антиилегална миграција. И во насока на тоа ќе развиеме проект како што овој Safe City, сега ќе биде Safe Country, со кој што нашите граници конечно ќе бидат целосно мониторирани, за да не ни се случува илегална миграција и да не ни се случува шверц, трговија, нелегална и така натаму. Нешто што за сите овие либерални левичарски политики претставува мисловна именка. Со што да сумирам, со индигнација ги отфрлам овие шпекулации дека апсолутно планираме било какви кампови на илегални мигранти да правиме. Е, сега да дојдеме до суштината, тоа што беше во рамките на британските медии. Едно е, они викаат failed asylum seekers. Тоа што значи? Неуспешни апликанти за азил, да ги праќаат во трети земји. Да потенцирам и да кажам јасно и гласно пред македонската јавност дека таква тема не е разговарана. Но доколку се разговара, исто така ќе биде одбиена од наша страна. Што е разговарано? Разговарано е дека заеднички ќе се бориме против илегалната миграција. Дека јас сум премиер, дека сум јас претседател на оваа влада, нема да никне ниту еден шатор во кој што ќе бидат сместени илегални мигранти и нема да примиме ниту еден илегален мигрант. Напротив, ќе ја зајакнеме нашата борба заедно со нашите сојузници во рамките на НАТО против илегалната миграција.